tappa internazionale di un progetto di grande successo della polizia italiana, della polizia postale e delle comunicazioni, Una vita da social. È un progetto che in Italia dura da 6 anni e riguarda la sensibilizzazione delle giovani generazioni soprattutto sul corretto uso di internet e dei social media e soprattutto la prevenzione e anche la repressione del cyberbullismo. Много съм среќен што сум денес тука како представник на овој проект на италијанската полиција за сајберкриминал, кој во Италија и надвор од Италија постигнува многу голем успех. Ова е прва меѓународна посета на ова патувачка училница во рамките на овој проект, кој се вика Una vita da social, значи живот на социјалните мрежи. Овој проект се одвива веќе 6 години и постигнува многу добри резултати. Целта на проектот е да се подигне свеста за одговорно користење на интернетот, за запознавање на опасностите кои истиот ги крие и во рамките на тоа и за превенција и сузбивање на некоректното користење на интернетот и на злоупотребата, особено насочена кон малолетните корисници. In Italia, in 6 anni di attività, il progetto ha incontrato oltre 2 milioni di studenti, 22.000 scuole. A Skopje, in soli 4 giorni, gli studenti che hanno visitato questa piccola aula mediatica della Polizia di Stato sono stati circa 1.200, oltre 20 scuole pubbliche, ma anche qualcuna privata. Quindi un grandissimo successo anche a Skopje. Speriamo che da questo possa nascere una eccellente collaborazione tra la polizia italiana e la polizia macedone, come già succede in altri campi. Grazie. Во Италија овој проект има постигнато многу добри резултати. Во изминативе 6 години училницата ја посетија преку 2 милиони ученици, 220 илјади наставници и така натаму. Но а во само 6 дена на неговиот престој во Скопје, училницата ќе ја посетат над 1200 ученици од основните приватните и градските основни училишта, како и од средните училишта во градот. Се надевам дека од ова нивно гостување тука ќе се роди уште подобра соработка во полето на сузбивање на злоупотребата на интернетот. Јас сакам да го изразам моето задоволство што сум дел од овој едукативен настан на ова патувачка едукативна училница за проектот Живот на социјалните мрежи, кој што е поддржан од италијанската влада во соработка како партнер со македонската влада. И навистина е многу важно да направиме се, односно да развиеме механизми како да имаме безбедно користење на интернет просторот, на виртуелниот свет, заради тоа што сето она што се случува во тој виртуелен свет, имајќи предвид дека токму и младите генерации, децата најмногу го користат од насилства, од навреди кои што прераснуваат дури и во физички напади на крајот на криштата, треба да развиеме еден механизам и систем кој што ќе допринесе да се користи на соодветен начин интернетот, да се знаат сите можности или опасности кои што произлегуваат од користењето на социјалните мрежи и најважно да знаеме кога и каде треба да пријавиме доколку имаме било какво насилство или било какво незаконско, би рекол, действување на одредени поединци кои што учествуваат во тој виртуелен свет. Така да, многу е важно што како влада настапуваме заедно со Министерството за образование и Министерството за информатичко општество. Тоа покажува дека само преку еден мултиресурски пристап ќе можеме да имаме и успех на ова поле. Ова пракса која што има Италија, резултатите кои што ги имаат постигнато, треба да биде само мотив повеќе да се развие такви механизми во рамките на македонското образование и во тој дел да направиме сите заедно и превентивно да делуваме, меѓутоа и да имаме механизми како да ги санкционираме сите оние кои што го узурпираат тој процес, односно тој простор виртуелен на социјалните мрежи и да соодветно одговараат за нивните постапки. Најважно е да ги едуцираме децата, младите, дека тоа треба да го
пријават и кај своите родители, меѓутоа и во институциите, и тука Министерството за внатрешни работи во рамките на својот одел за борба против сајбер криминалот стои на располагање во секое време да постапуваме за било која пријава. Нормално е дека со вакви кампањи, со текот на времето, јакне и свеста кај граѓаните генерално за пријавување за вакви настани. Меѓутоа, ќе мора тука да се вклучуваат сепак и судовите, и јавното обвинителство, и сите оние кои што се задолжени, се со цел да го спречиме таквото однесување. Меѓутоа, превенцијата е најважната. Затоа сакам да се заблагодарам на италијанската влада, на Италијанското министерство за внатрешни работи и преце на амбасадорот на Италија во Македонија, господинот Ромео, кој што има чувство дека овој проект треба да го споделат токму со Република Северна Македонија, да работат со нашите дечиња и на тој начин да покажеме дека за нас иднината е најважна. Заради тоа што ако се работувате, ако ги едуцирате децата, ако вложувате во децата, мислите на иднината и развојот на оваа држава. Благодарам.